Јас сум прасето Пепа. Ова е моето братче Џорџ. Ова е мама прасица. А ова е тато прасе. Прасенцето Пепа. Продавницата на господинот Лисец. Мама и тато прасе завиткуваат подарок. О, подарок! Дали тој е за мене или за Џорџ? Не, Пепа, тој не е за тебе, Џорџ. О, а дали е тоа играчка? Не, тоа е стаклена вазна. Тоа е малку здодевен подарок. Хо-хо-хо. Тоа е подарок за возрасни. Ние го купивме за баба и за дедо прасе. Денеска им е годишнина од брак. Дали може јас и Џорџ да им купиме подарок исто така? А, тоа е многу убаво од тебе, Пепа. Но подароците може да чинат многу пари. Но ние имаме пари во нашата касичка. Пепа и Џорџ имаат едно париче и две копчиња во касичката. Во ред. Ајде да одиме во продавница. Ова е продавницата на господин Лисец. Здраво на сите! Може ли да ви помогнам? Денеска на баба и на дедо прасе им е годишница од брак. И двајцата се многу стари и сакаме да им купиме подарок. Мојата продавница има се. Сигурен сум дека ќе најдете нешто што ќе ви се допадне. Големо мече! Многу ми се допаѓа. Ова може да биде подарок. Пепа, подарокот не е за тебе. Тој е за баба и за дедо прасе. О, да. О, погледнете! Смешни заби! Тоа се заби кои се навиваат. Многу се популарни. Дали може тие да бидат подарок за баба и за дедо? Мислам дека баба и дедо си имаат свои заби, Пепа. Дали твојата баба и дедо сакаат да се занимаваат со градинарство? Да. Тогаш зошто не им купите на секој од нив по една кофа и лопатка? Купете една, а другото го добивате бесплатно. Тие веќе имаат и лопатки, и кофи, и вили, и сѐ што им е потребно. Оф, леле. Знам. Дедо сака да плови со својот брод. Не кажувај повеќе. Имам сѐ што еден морнар може да посака. А дали имате пиратско богатство? Сѐ освен пиратско богатство. О. Дали баба и дедо прасе сакаат антики? А што значи зборот антики? Антички значи нешто старо и ретко. Обично да. Но моите антики се многу нови. Ова столче се продава во комплет од 12. Убаво, нели? Дали е направено од дабово дрво? Да, да, тоа е направено од пластичен даб. Дали е удобно? Не смее да се седи на него, античките столови не се за седење. Тогаш, што се прави со нив? Треба да гледаш во нив. Тоа не е многу забавно, дури и за возрасните. Купувањето подарок на баба и дедо е тешка работа. Не разбирам. Во мојата продавница има сѐ. Мора да има нешто што ви се допаѓа. Има. Мене ми се допаѓа ова мече. И мислам дека и на баба и на дедо ќе им се допадне исто така. Хо-хо, тогаш да го купиме мечето. Многу добар избор. Кој ќе плати? Едно париче и две копчиња. Еве го вашиот кусур. Едно копче. Ви благодариме, господине Лисец. Пепа и нејзиното семејство дојдоа да им ги донесат подароците на баба и дедо прасе. Баба прасе, дедо прасе! Здраво, малечки мои! Среќна годишнина! А, уште една стаклена вазна. Тоа е подарок за возрасни. Затоа е малку здодевен. Прекрасна е. Ќе ја ставиме меѓу нашите останати стаклени вазни. Џорџ и јас ви донесовме подарок исто така. Се надевам дека ќе ви се допадне. Меченце! За дедо и за мене. Ви благодариме, Пепа и Џорџ. Многу сака да се гали. А дали има име? Се вика меченцето Медо. И што сака Медо да јаде? Чоколадо и броколи. Тоа е најдобриот подарок што некогаш сме го добиле. О, но ако Медо живее тука, ќе му требаат деца со кои ќе си игра. Ние можеме да си играме со него, бабо. И секогаш кога ќе дојдете да не посетите, тој ќе биде тука за да си игра со вас. Оу, супер!